Шефот на стручниот штаб на ГФК Осогово Ефтим Аксентиев во наредниот понеделник ќе ја изврши прозивката на фудбалерите за новата фудбалска сезона во Третата фудбалска лига Исток. Притоа ќе ги информира играчите за планот на подготовките кои ќе се спроведат во Кочани, а на фудбалерите ќе им бидат соопштени и амбициите на жолто-сините. Осогово во новата фудбалска сезона ќе настапи во драстично изменет состав во однос на минатогодишниот. Определбата е да се потпре на играчи од сопствена фудбалска школа, што е предуслов за долгорочна работа, меѓу кои и капитенот Тоше Манов. Во периодот помеѓу двете првенства ангажирани се неколку нови играчи, како Филип Донев, лев бек, и Кристијан Јорданов, дефанзивец. Двајцата доаѓаат од школата на праволигашот Брегалница од Штип. Многу битно за Осогово е што по неколкугодишно отсуство од второлигашот, Слога од Виница, се враќа Андреј Коцевски. Се верува дека со спој на младоста и искуството Осогово може да создаде тим кој ќе се бори за врвот на табелата и враќање на второлигашката конкуренција.